Вселенскиот брод Земја. Есен, септември и декември. Земја, нашиот вселенски брод. Добро дојдовте на едногодишно патување околу Сонцето. 39-та недела, септември. Есенската рамноденица и големата плима. Сега сме овде. Ја поминавме точката на есенска рамноденица. Почнува есента. Земјата ја помина оваа точка во 2 часот ноќта на 23 септември. Земјината орбита не трае 365 денови, току 365 денови и четвртина од денот. Наредната година, Земјата ќе стигне до рамноденица за една четвртина од денот покасно. Тоа е 6 часови покасно и есента почнува на 23 септември во 8 часот. Следната година повторно ќе доцни 6 часови и ќе стигне во 14 часот, но тоа се уште е 23 септември. Четвртата година ќе стигне во 20 часот. Но таа година е престапна. Во таа година го додадовме 29 февруари и ја продолживме за еден ден. Есента не почнува на 23-ти, туку на 22 септември и Земјата стигнува на почетокот на есента на 22 септември, а не на 23-ти. Секоја четврта година Земјата го надоместува додадениот 29 февруари со тоа што стигнува порано до рамноденица на 22 септември. Календарот е усогласен со движењето на Земјата колку што се може повеќе. Етапите на патот околу Сонцето ги препознаваме по годишните времења – зима, пролет, лето, есен и потоа повторно зима. Поради навалеността на оската, Земјата се врти околу Сонцето под различни агли. Кога пладневното Сонце е над јужната хемисфера, таму е лето. Северната хемисфера по големиот дел од денот е во сенка и таму е зима. Земјата го продолжува патот и таа линија се крева на кај екваторот. Земјата продолжува понатаму и линијата каде што Сонцето свети вертикално се дига погоре на кај север. Северната хемисфера е свртена на кај Сонцето. Зраците паѓаат под прав агол и тогаш е лето и е топло. Патувањето продолжува и Сонцето се враќа на југ. Пладневното Сонце е точно над екваторот и настапува рамноденица. Секаде на Земјата денот и ноќта траат подеднакво. 12 часови ден и 12 часови ноќ за сите. На северната хемисфера почнува есента, затоа што северот се навалува спротивно од Сонцето. На јужната хемисфера почнува пролет. Сонцето над екваторот носи висока плима. Најголемите плими во годината всушност не се на екваторот, туку околу 45-та паралела. Тоа го знаат повеќето од патниците на Вселенскиот брод Земја. Зошто е така? Јачината на плимата зависи од ротацијата на Земјата и центрифугалната сила која е насочена на екваторот, каде што Земјата се врти најбрзо и центрифугалната сила е најјака. Но тоа нема големо влијание. За плимата на екваторот треба да се подигне огромна маса на вода, а таа е многу тешка. На северниот пол на оската на земјината ротација, планетата се врти многу бавно, со брзина со која одите. Таму скоро да нема плима, ни центрифугална сила. На половина пат помеѓу екваторот и полот, земјата се врти со брзина од 1000 км на час. Центрифугалната сила ја придвижува водената маса на кај екваторот. Во правец на Сонцето и Месечината, а тоа ја појачува плимата. Околу 45-тиот напоредник настануваат најголемите плими. Месечевата гравитација ја привлекува водата од океаните и водата се подигнува на кај месечината.
На другата страна од Земјата, испакнување прави центрифугалната сила. Овие два големи плимни брана секој ден ја обиколуваат Земјата и остануваат во линија со месечината, додека 28 денови врти околу Земјата. Земјата се врти многу побрзо. Секој ден се завртува околу својата оска под испакнатата вода. Кога на брегот на морето гледаме дека доаѓа плима, водата не се приближува на кај копното, туку Земјата нас не носи на кај плимата. Спротивставените сили се јаки. Додека се врти Земјата, носи джиновски рит од вода. Но водата бавно се движи и удира во континентите. Тука се случуваат најголемите плими. Додека се врти Земјата, ги повлекува тие испакнувања со себе, а месечината тоа не го дозволува. Месечината е побавна и го забавува движењето на водата, а со самото тоа и ротацијата на Земјата, но не толку многу. Деновите се за секунда подолги на секој 1000 години. Денот на диносаурусите им траел 22 часови, а не 24 часови. Дали плимата е најсилна во времето на млада или на полна месечина? Тоа зависи од оддалеченоста на Земјата и месечината. Месечината има ексцентрична орбита, некогаш е подалеку, а некогаш поблиску до Земјата. Во март младата месечина беше поблиску до Земјата од полната. Најголемата плима беше на денот на младата месечина. Во април разликата беше еден ден. Во мај разликата беше 3 денови. Младата месечина е уште поблиску до Земјата и најсилната плима е 2 дена после младата месечина. Во јули младата и полната месечина се исто оддалечени од Земјата. Тогаш се во рамнотежа. Во јули полната месечина е поблиску до Земјата. И затоа најголемата плима доаѓа во денот пред полната месечина. До пролет полната месечина ќе биде поблиску до Земјата, а најголемата плима ќе биде пред или после полната месечина. Идната пролет, младата и полната месечина повторно ќе се надпреваруваат. Ќе победи младата месечина и ќе владее со плимата 7 месеци. Месечевата орбита околу Земјата има циклус од 14 месеци, целосно независен од соларниот циклус од 12 месеци. Поредокот во Вселената се заснова на бескраен неред.